Јавната здравствена установа, Здравствен дом Прилеп, континуирано инвестира во доопременување и осовременување на медицинската опрема, се со една цел пружање на квалитетна здравствена заштита за граѓаните на општина Прилеп. Овој пат акцент беше ставен на стоматолошката амбуланта која работи во склоп на итната медицинска помош, инсталиране нов стоматолошки современ стол во вредност од 230 000 денари, собствени средства на здравствен дом. Со тоа, и како што кажа директорот, ќе се подобри и квалитетот на работењето на здравствениот персонал, значи кои работат со неа, и исто така ќе се подобрат услугите кон пациентите. Едни инвестиции предвидуваме во областа на превентивата на детска стоматологија, да се обноват по можност уште еден до два стоматолошки стола. Исто во инструментариум нов да се набави во догледно време. Очевидци сме да овие неколку години јавната здравствена установа, здравствениот дом од Прилеп, дека комплетно се осовременува и од ден на ден дава се по-комплетни услуги, а сето тоа е во интерес на граѓаните на општина Прилеп. Преку 20 години се користел претходниот стариот стол, така да сега, еве, после 25 години инвестираме во нова стоматолошка столица, како што кажав, што во многу би олеснила работата на стоматолошката служба.